вечер во уште едно издание на 24 анализа. Централен настан денеска предлогот на владата за државната каса за 2017 година. Ова е најгломазниот буџет и веројатно рекордно најголемиот буџет досега од 3,35 милиарди евра. Многу прашања, дебата на оваа тема вечерва во 24 анализа со Лјупчо Зиков, Капитал, главен одговорен уредник. Добро вечер. Добро вечер и за Фатмир Битики, стопанственик и извршен директор на Комората на Северозападна Македонија. Добро вечер. Зиков, ајде со вас првичниот коментар. Па и минатата година велевме дека тоа е историски најголем буџет и оваа година во сето тоа гледам некоја логика. Мислам дека поентата во едно општество е буџетот да оди напред. Сега врз кои постулати оди напред нашиот буџет, значи се зголемува, тоа е веќе нели тема за дискусија. Тоа е едното прашање и второто прашање е како се трошат тие средства во текот на годината. Затоа и денеска пишувавме некои анализи и коментари дека оваа тема не треба и не смее да биде дневно политичка тема. Меѓутоа секоја година во овој период таа станува дневно политичка тема. Македонскиот проблем визави финансиите државни, тоест во буџетот, е тема која треба длабоко да се анализира и на нашиот буџет му треба темелна реформа како таков. Заради тоа што ако ги погледнете бројките, еве ако ми биде дозволено веднаш на почетокот да кажам неколку работи со што би ја подкрепил тезата која ја кажувам, значи имате 435 милиони плати и надоместици евра, 318 милиони стоки и услуги, 278 милиони трансфери до општини, 541 милион субвенции и трансфери, 1,5 милиарда евра социјални трансфери, 133 милиони каматни плаќања. Ако ги соберете овие цифри, ова е многу над 2 милиарди, значи, евра, вие доаѓате до една пропорција од 3/4 кои се тековни во годината, нешто за кој едноставно вака поставен буџетот вие не можете ни да дискутирате. Ако сакате и дневно политички да ја терате, како сакате терајте работата, не можете да ги дискутирате, ниту па да ги проблематизирате. Еве да се ставиме во позицијата на опозицијата. Што ќе кажеме? Дека 1,5 милиарди социјални трансфери, тоа е многу, малку. Ако кажете дека е многу и дека треба да се крати, ги губите изборите на 11 декември. Станува збор за природа на такви бројки, кои во суштина се дефект во македонскиот буџет цело време, не од аспект на бројките како такви. Тие се бројки врз основа на ангажирани средства во општеството, значи кај граѓаните. Тие пари на крајот завршуваат во џебовите на граѓаните. Проблемот е во релативното учество на овие трансфери во вкупниот буџет на Република Македонија, или да ме сватат публиката по-добро, релативно кога велам процентуалното учество. Значи станува збор за 70%, можеби повеќе, 80% во вкупниот буџет. Тоа е ретардирана состојба и тоа јас на вакви интервјуа секоја година на јесен кога ги кажуваме, овие кога правиме разговори, истото го кажувам. Значи буквално не треба само сменете годината, истиот муабет го правите. Во Македонија имаме проблем, имаме потреба од темелна реформа на буџетот, каде што тој би го направиле да биде развоен буџет. Кога велам развоен, сметам пред се буџет кој ќе биде в сервис на стопанството, на инвеститорите, заради тоа што насушна потреба на оваа економија и на оваа држава, ако сакате, е нови компании. Новите компании се нови даночни обврзници. Новите даночни обврзници плаќаат данок и директно влијаат на ставката приходи во буџетот. И така ние нема да дискутираме секоја година дека имаме историски најголем буџет, туку тоа ќе биде една нормална дискусија и ние тоа ќе окажуваме многу нормално, многу релаксирано. Битики, од ваша гледна точка, еве првичниот коментар. Знам дека вие 2016 на Миновски му рековте како бизнисмени нема да ве поддржиме во задолжувањата, мислики на еврообразницата, ќе зборувам малку подоцна за тоа, бидејќи е предвидена нова еврообразница. Да. Ние во 2015 некаде, кога се носеше буџетот, рековме за жал. За жал, затоа што заврши една година во која што имавме буџет каков што имавме и не донесе значително новини и за стопанството и за економскиот развој. За жал рековме дека носиме еден буџет кој што исто такав е лош, кој што социјалниот аспект го следи или е тесно политички буџет. И сега истото ќе го повторам, дека и за 2017 имаме проекција во која што веројатно
тоа што ги убедило тие што седат сега во владата да го донесат таквиот буџет е тесно политички интереси, затоа што се наближуваат и изборите. И сметам дека во суштина имаме буџет кој што ќе се надоврзам на господин Зиков, дека он не следи потребата, реалната потреба ни на стопанството, ни на економскиот развој во Македонија и дека не знаеме како ќе се одвиваат изборите и што не очекува следната година, но секако ние како стопанственици жалиме што најверојатно со една ваква проекција на буџет уште една година ќе биде изгубена за Македонија од аспект на подобар живот и од аспект на подобри можности, особено за младите. И денеска мотивиран од случувањата и во политичката сцена, да кажам, со наследниот буџетот, ама и во самата комора, во некои разговори, кажав, луѓе, ние треба да сватиме дека ако немаме брза реакција и како стопанственици, ама и како влада, дека ние за 2 години нема што више да збориме, затоа што нема ни да имаме нови компании, затоа што нема кој више да ги отвора, ќе ги немаме луѓето. Тоа значи дека ние имаме значителен пораст на миграција на младите луѓе, намален интерес на младите луѓе да се занимаваат со бизнес и во таква состојба, ако ти се уште носиш ретардирани буџети, како што го кажавте, не дава знаци дека нешто треба да се направи и затоа кажувам за жал во една ситуација, веројатно ваква ситуација е сувишно да зборуваш дали овој буџет подобар од минатогодишниот буџет, затоа што во малку се разликува, скоро во сите буџетски ставки имаме пораст на секаде, ама тоа е незначителен пораст за тоа што е потребно во Македонија. Во развиени демократски земји веројатно ќе се размислеше добро дали да се носи буџет, ако знаеме дека на 11 декември, односно пред крајот на годината, ние имаме предвремени избори. Сега тука се отвори прашањето дали треба да се носи буџет. Јасно беше дека владата нешто подготвува, дека го турка сето тоа на брзина, затоа што на 12 октомври, ако не се лажам, се распушта собранието и се брзаше да се донесе тој буџет. И сега од дистанца, кој е сигурен дека ете, оваа владеачка гарнитура, која што е сега на власт ВМРО ДПМН, дека повторно ќе победи на избори? Тоа е абсурдот на целата оваа постапка. Пред почетокот на емисијата го прокоментиравме тоа прашање. Нити ги разбирам ВМРО ДПМН, тоест владината коалиција, зошто го носат сега буџетот, нити ги разбирам СДС, зошто реагираат на ова. Еве зашто. Значи, да донесете, се согласувам со ставот дека пребрзо, прерано во септември се носи буџет за 2017 година, што не знаеме да не кобам еден земјотрес да здрави, значи по-лош од ова се менува се, значи во државата, така да 3 месеци, 4 до крајот на годината се носи еден буџет со проекции направени сега за тоа како ќе оди во 2017 година. Гледано од тој политички агол на работите, значи од друга страна е демократски некоректно да го носите без јавна дебата, без дебата воопшто во општеството, значи на таа тема, без простор да може стопанствениците да кажат што мислат и како мислат, еве ова вечера што го збориме, значи да може да биде некаде кажано. Во тој дел. Од друга страна не ми е јасна ниту реакцијата на Социјалдемократскиот сојуз заради тоа што еве нека изгубат политичката битка во парламентот, нека се донесе, да речеме, сите нормални анализи велат дека ако решило ВМРО да го донесе буџетот, ќе го донесе, така сега не сме од Марс да не сватиме дека е тоа така. Што менува тоа? Значи, ако Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата која тој ќе ја предводи победат на следните избори 11 декември, тие ги имаат сите механизми да направат ребаланс на буџетот во јануари и во февруари и да ги направат параметрите на тој буџет за 2017 година да ги направат по нивниот терк, нели како што е. Меѓутоа јас повторно се повикувам на овие цифри. Значи, буџетот е така кроен во последниве, ако сакате и 25 години, да речеме дека првите 5 години од 90 до 95 сме немале средства во буџетот, немало. Меѓутоа, откако почнало да се генерираат средства во буџетот, секогаш се кројат така се кројат буџетите да бидат тешко социјални буџети, значи како за народ, како некоја
традиционална комунистичка држава ги кроиме буџетите. Ние имаме во суштина комунистички буџет. Па најбитни се пензионерите, најбитни се административците. Тоа е заради тоа што на тоа 25 години се гради популизам и тука се гледа инфериорноста на политичките партии во немањето на свои концепти за развојот на државата. Значи овде не го амнестирам социјалдемократскиот сојуз кој владееше пола од 25 години, значи во Македонија. Значи тоа се пракси, тоа е некоја восстановена практика така направена. И од друга страна пак во ниту една држава, нормална држава, велам, дебатата не се води само еден месец во времето кога се носи буџетот. Значи, следете ги изборите во Соединетите Американски држави во моментот, мислам кампањите. Тие цело време во суштина целата кампања е на буџетот. И во последните 2 години од кандидатурата интерпартиска внатре што беше до денеска тие зборуваат за буџетски расходи, кај ги трошат парите на американските даночни обврзници. Значи, тоа е една широка дебата на која се добиват изборите или не се добиваат. Пари се во прашање, трансфери се во прашање, цели таргетни групи, компании, граѓани, невладин сектор, здравството, Обама Кер, видовте како помина, тоа е буџетска работа. Значи, во тој дел. Кај нас и народот спие, злоупотреба од страна на политичарите е голема кога народот спие, значи кога не дискутира. И граѓаните ќе им текне да дискутираат, кога еве сега, денеска почнуваме со расправа. Зошто од Министерството за финансии го дало буџетот во влада? И сега на нас ни текнува. Доцна е веќе тоа, готово, во влада е. Кај да ќе биде и у парламент. Значи, дебатата за буџетот е стандардна политичка тема, ако сакате да збориме за политика, меѓутоа во суштина таа е огледало на економските политики кои се водат во една држава од страна на носителите на економските политики, а тоа е владата на Република Македонија. Значи, кога ни велат 3% ќе бил буџетскиот дефицит, нели, тоа е 3% од бруто општествениот производ, и ние велиме дали сме по мастришки критериуми или не сме по мастришки критериуми. Значи, нити сме членка на Европска Унија, нити во догледно време ќе бидеме, како што гледам ни со Меѓународниот монетарен фонд нешто специјално не ни цветаат рози, не комуницираме, тогаш тргнете го бе тоа 3% буџетски дефицит. Дајте да разговараме ние колку е процентот на пораст на бруто општествениот производ на Македонија. Не може денеска ги гледам расправите дека буџетскиот дефицит ќе бил на ниво на проектираниот раст на бруто општествениот производ за до година. Малку е. Малку е заради тоа што на македонската економија, на македонската држава и требаат стапки на раст под 5% да не сме. 5, 6, 7%, ако сакаме за 15 на години од денеска, после 3-4 изборни циклуси, некоја влада да дојде да каже дека еве што е направено, значи во Република Македонија. Ако е така, тогаш треба и буџетот да го дефинирате на тие рамки, тој треба да ви биде поголем. Добро, прашањето на растот треба да значи изголемување на животниот стандард на граѓаните, иако многу пати поранешниот министер за финансии цело време покажува раст на економијата, но тоа освен кога беше светската економска криза, па дури и тогаш нели како една од најсилните економии, но тоа многу не значи ништо за животниот стандард на граѓаните. Во однос на креирањето на овој буџет за до година, претпоставувам не ве ни исконсултирале. Не. Значи, веројатно тоа е и старата болка. Болка која што ние можеме да ја видиме. Најверојатно за некој ден ќе имаме прогрес извештајот на Европска Унија, кај што едно од забелешките е вклучување на стопанството во креирањето на политики, а меѓу другото во креирање на политики спаја и планирањето на расходите во државната каса. Во принцип, вклучувањето е проформа. Формата се наоѓа секогаш, само за да кажеш дека ние некако ја вклучуваме и нема суштинска расправа. Значи ние, ако сте не следеле, од минатата година, од декември, почнавме со укажување на проекциите за економски раст на државата, дека нема да имаме таа проекција која што владата ја планираше. Кажавме дека тешко дека на 2% ќе стасаме, ќе видиме до кај сме, 2,2 е во моментов. И во суштина лудиравме дека ние мораме да седнеме на маса и да почнеме да зборуваме у јанари 2016, за да денеска имавме можеби малце поразличен буџет за 2017 или барем некакви политики кои што се поадекватни и го следат трендот на барањето на стопанствениците.
Ние за жал тоа го немаме, затоа што за да го направиш тоа треба да имаш прво волја и веројатно тогаш ќе си зададеш ние во албанскиот народ имаме беса, ќе си зададеш меѓусебна обврска, ќе си развиеш дека нема да биде многу лесно да манипулираш со средствата во кои што некого си го вклучил во планирањето. Еве како вие како комора го гледате буџетот за 2017? Затоа што претпоставувам дека некои од вашите колеги од другите комори кај да ќе излезат и ќе кажат дека ова е најдобриот буџет што сме го имале досега, најразвоен. Значи нема да преюдицирам што би можеле да кажат другите, но ние велиме дека ова е тоа што колегата го кажа, социјален буџет во кој што имаш висок процент на расходи кои што се непродуктивни и кои што не водат раст. Од друга страна, имаш без разлика што може да се види дека има мал пораст на капиталните расходи, на капиталните инвестиции, дека тоа не ги следи потребите. И уште поголемо прашањето е во што ќе бидат инвестирани тие средства. За жал, ние гледаме дека последниве 8 години, не повише, последните 8 години, дека капиталните инвестиции во суштина се инвестираат во непродуктивни инвестиции. И они не носат раст. Значи, тоа што ќе изградите една зграда на Министерство за надворешни работи е само инвестиција во која што во суштина можеби ќе намалиш сама за себе и ќе ги намалиш трошоците што си можел да ги имаш ако би биле под кирија. Но тој не носи раст. Или давањето на субвенции на странските инвеститори, сума која што никој до сега не може ни да ја одгатне. А од друга страна гледате колкаво е нивото на странските инвестиции и тој не ги дава потребните резултати. Викаш дека веројатно и таму треба да се менува одредена политика и затоа велиме дека принципиално сметаме дека ова е лош буџет. Лош буџет затоа што ние немаме јасна политика, која велам ние, сметам на владата, немаме јасна политика дали ќе носиме буџет кој што на вистина ќе донесе одреден развој или носиме буџет за да се уште имаме одредена категорија на луѓе кои што на крај ќе го заокружат бројот на гласачките листови и веројатно по тој принцип е донесен буџетот. И морам исто така да кажам дека ние мислам дека и на вашата емисија кажав пред одредено време, тоа што колегата го кажа, дека ние не можеме во Македонија да зборуваме за економски раст од 2-3% во време кога најверојатно нас ни 5% во среднорочен рок не вадат. Ние за да стасаме, ако имаме аспирации кон Европска Унија, ние за да стасаме до првата најслаба држава тамо, нас ни треба најверојатно 10 години да имаме отприлика 7% раст, за да ја стасаме таа најслабата можна држава, а ние таков раст не гледаме. И сега, ако ти не креираш политики како влада, кои што те носат натаму, зашто зборуваме? За одржување на статус на полумртов пациент. Еден ден пациентот секако ќе заврши таму кај што треба ако ти само го одржуваш. Затоа прашам вас како бизнисмени, вие каде се гледате во буџетот? Што е оно во И искрено не можевме, не стасав да ги видам сите детали. Но како стопанственици поучени од тоа што претходно го имамо видено, сметам дека не треба многу да очекуваме. Еве само за да покажеме колку сегашнава владина гарнитура, ја напоменувам владина гарнитура затоа што не е само ВМРО туку и ДУИ овде, има слух за стопанството последните поплави. Имавте ситуација во која што стопанственици се директно загрозени. Имате отприлика штета од 15 на милиони евра. Владата има донесена одлука на седница на влада во која што има наложено на комисијата на Европска Унија, на UNDP и Светска банка која што верификуваат штетите во различните категории, да не формира комисија
за стопанствениците затоа што немало никакви штети на стопанствениците. Ние им излевовме со податок дека има штета на 15 милиони. Они секако велат нас ни се битни гласовите, не ни се битни тие што носат подобар живот за луѓето кои што се таму и ние најверојатно ќе имаме ситуации во кои што најверојатно ќе имаме отпуштање на луѓе затоа што стопанствениците 15 милиони евра штета не можат онака преку вечер да е натоварено. Тоа се мали стопанственици. И сега на такво алудирање на оваа владина гарнитура, они веќе 3 недели молчат. Нема никаква реакција, затоа што сметаат дека ние ќе молчиме. Не можеме. И сега носат некој буџет, помина ребалансот, во кој што видовме дека само домаќинствата и одредени други сектори се покриваат со штетите, ама пак стопанството никаде го нема и тоа ти укажува дека нема што да очекуваш, дека ова што го гледаме сега дури на ниво на договорни обврски, дури на ниво на капитални расходи, капитални инвестиции, се веќе проектирани големи капитални инвестиции во кои што ќе бидат таргетирани, за жал таргетирани одредени субјекти, стопанственици кои што тоа ќе заврши кај нив и мноштвото, значи ќе имаме 10% на стопанственици во државата кои што секако работат со владата, ама 90% ќе бидат нема што да очекуваат од вакви буџет. Ова е веројатно тоа за кое што Зиков вие зборувавте, дека на буџетот му е потребна темелна реформа. На буџетот му е потребна темелна реформа, ние не можеме да се совериме една дебата да направиме, па и да имаме различни мислења. Уште на кого се не свртевме денеска? Про опозицијски, про владини, не знам, економисти, стручњаци, кој е болен, кој не може, кој не го видел буџетот. Знаеш што, Мишко, во Македонија веројатно веќе треба да констатираме дека постои известно поголемо ниво на незнаење за работите. Јас долго време не сакам да се помирам со тоа, бидејќи мислам дека луѓето кои излегуваат овака на јавна сцена да зборуваат нели имаат знаење, што велиме ние во народ, нели учеле за тоа и така натаму. Постои големо количество на конформизам во оваа фаза и страв да се каже ставот на стварите за вистинските проблеми. Значи, проблемот со македонскиот буџет е доктринарен. Концептуално треба да се смени ставот, пристапот кон креирањето на буџетот. На самиот почеток реков дека процентуалното учество на овие фиксни расходи што ги имаме ние во буџетот секоја година, што се над 2,5 милиарди, значи од вкупните 3,3. Значи во тој дел. Тие треба процентуално да дојдат еден ден и до 50%. За да ви дојдат до 50%, сега одиме по еден дедуктивен метод. Значи да ви дојдат по 50% на вас буџетот треба да ви биде некаде околу 4 милиарди и нешто, да речеме. Значи, еве како доаѓаме до заклучокот дека нема проблем во тоа што буџетот се зголемува. Проблемот е во тоа како вие сега ќе го финансирате зголемувањето на буџетот, па доаѓаме после до задолжувањето, нели како тема. Така. Јас велам вака. Ако се смени пристапот, сега тука е главната тема. Што е пристапот? Маргарет Тачер е пристапот? Пристапот е во креирање атмосфера и политики економски за креирање на нови компании на полесен начин и пристап до финансиски средства и на новите и на старите компании. Дали ние треба да ја менуваме матрицата и на луѓето, затоа што ти како завршуваш факултет, ако тебе главна цел ти е да се вработиш во администрација, ние тогаш ништо не сме направили, а не сакаш да работиш во приватен сектор. Знаеш што? Еве вака ќе го направиме тоа. Ако направиме едно истражување, во сите држави на Балканот се правени такви истражувања и велат вака. На прашање дали би инвестирале во својата земја, има и такви за Македонија, на прашањето дали би инвестирале во Република Македонија на 1216 испитаника, 87 % од луѓето кажале не. И набројале сега причини зошто не. И тоа се тие стандардни причини што ние сега исто ако земеме да ги кажуваме, ќе ги кажеме. Несигурен правен систем, голема корупција, мал пазар, ако збориме за економски причини, немање луѓе, иселување и така натаму. И сега, ако вие го анализирате на тој начин тоа, и ќе речете, па у оваа држава треба сите да се иселиме и не треба да се инвестира. Меѓутоа сега јас велам вака, ајде да смениме тезата, да речеме, ако 87% не сакат да инвестираат, 13% би инвестирале.
Значи ако го гледате сега другиот дел. Сега јас велам, ајде да направиме економски политики кои ќе ги мотивираат овие 13%. Што сакам да кажам сега сликовито? Не е точно дека во македонската економија нема добри компании и нема здрави компании. Имате топ 200, 250, 300 компании кои се многу добри. Ајде да ги извадиме јавните предпријатија во нив, да извадиме некои други компании кои се така неприродни малку, да ги извадиме овие од побунарџи што се компаниите кои се со странски капитал, да предпоставиме дека се со странски капитал овде и така натаму. Сигурно има 50, 60, 70, 100 компании од овие топ 200 и сигурно има уште 200, 300 компании кои не се во топ 200, меѓутоа се со добри деловни приказни, со добри бизнис приказни кои може да направат и кои прават секоја година. Тогаш да ги прашаме како ви е пристапот до парите. И доаѓаме сега до некои клучни мерки. Деновиве го слушав претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев, каде што вели кога ќе дојдеме на власт ќе има директни буџетски интервенции во малите и средните предпријатија. Буџетски интервенции значи за помош за некакви работи. Тоа е одлична мерка. Тоа е одлична мерка. Добра мерка беше и мерката на оваа влада која го правеше фондот за иновации, да речеме со 25 милиони евра од Светска банка, ако не се лажам и така натаму. Тоа се прави мерки кои треба да ги има многу повеќе и да станува збор за многу повеќе пари. Треба да се докапитализира банката за поддршка на развојот. Таа банка, например, ако ја земете Хрватската банка за обнова и развој, што ХБОР, што ја викаат таму, таа е панданот на Македонската банка за поддршка на развојот, има капитализирана вредност, ако не се лажам, од 1,5 милиарда евра. Нашата банка за поддршка на развојот има капитализирана вредност од 200-300 милиони, а не знам колкав е кредитниот потенцијал. Заради тоа што секогаш кога ќе прашате нешто што се случува, дали има средства таму, ќе прво викаат не. Значи, не можеме на тој начин да одиме на глобалниот заклучок. Доктринарно, треба да се смали процентуалното учество на фиксните трошкови, социјални трансфери, пензии, плати на јавна администрација, а да се зголемат капитални инвестиции, нека се зголемат и договорните набавки од буџетот, тоа не е спорно, државата е стопанственик во исто време, троши. Меѓутоа, треба да се направат и овие докапитализации на банка за поддршка на развојот, државните гаранции. Пред емисијата зборнавме за една ваква еклатантна ситуација. Градежната оператива во Македонија во последниве неколку години ја влече економијата во раст. Значи, таа е главниот генератор на раст, градежната индустрија. Ако ги прашате нашите топ 3 градежни компании, како име, тие ќе речат, па да не е домашната економија, нема што да работиме. Во суштина треба да биде обратно. Треба нашата влада да ги моли од посвет да се вратат нашите компании градежни, да работат на домашни проекти. За да се случи тоа, значи ако добиете автопат да градите во Украина или во Полска, на вас ви треба кредит. Вие повеќе, ако не се лажам сега, повеќе од 25 милиони евра од една банка во Македонија кредит не можете да земете. А тендерот во Украина или во Полска ви е 200 милиона евра, да речеме за автопат. Како вие ќе конкурирате на тендер као градежна компанија надвор, ако вие не можете да земете кредит, пошто сте македонска компанија, така? Па тогаш заради тоа тука треба да се направи интервенција во она што значи банкарска кредитна политика. Тоа е веројатно работа на Народната банка, на владата во еден дел. Да се отвори широк фронт на она синдицирани кредити што ги викаме повеќе банки да здружат средства па да кредитираат еден голем проект на наша компанија и да се смени јавното мислење, да се менува јавното мислење дека домашните компании добро е што излегуваат надвор, што инвестираат надвор, добро е да имаме големи компании и така натаму и така. Мора да ги убедиме нив бизнисмените дека ако дават некоја конструктивна критика, дека утре нема да им се залепат инспекции. Затоа што јас барем знам десетина успешни приказни во Македонија кои што велат немој оставиме да не зборувам, затоа што на врат ќе ми дојдат инспекциите. Значи затоа колегата зборува за доктринарни промени. Значи тоа е промена на мајндсет, менталниот склоп, дека во суштина више ако почне да правиш политики, дека тие политики секако ќе носат развој. Значи не го спомнавте примерот. Значи ние имаме смешна политика за поддршка на претприемништво и конкурентност. Со некадекви, не знам, 300.000 денари или 30 милиони денари во економија, што веројатно и затоа ние имам такви млади луѓе кои што не сакаат воопшто да се занимаваат со тоа. Значи не имаш структурна политика, некоја политика која што е размислена како да помогне. Како да помогнеш на 13% да станат 50%. Така е.
Или имате уште еден момент. Имаме компании во Македонија кои веќе прават значителни извози. Значи имате компании од кондиторска индустрија кои прават по 30-40 милиони евра, 50 милиони, имаат реален раст. Имате фармацевтски компании кои прават огромни извози. Имате металопреработувачка индустрија, метален сектор. Имате дури и земјоделски компании кои прават добар извоз. Значи, ако зборуваме за некоја хибридна форма на економија, која не е чисто либерална економија, значи, нели како велиме, не е лесе-фер, значи, невидлива рака на пазарот, туку е сепак со доза на интервенционизам, денешната модерна економија, сите држави интервенираат во економијата за добро, нели во тој дел. Ако ние тоа го сакаме да го поставиме, тогаш треба да се направат такви проекти каде што тој што добро работи и добро извезува, треба да извезува уште повеќе. Ако извезува 120 милиони, дајте да направиме политика истиот тој да купи фабрика надвор и да извезува 300 милиони. Значи, тоа е наше, така ќе се отвараат и нови работни места, нови погони и тоа ќе влие благопријатно на бизнис климата во државата, домашните да инвестираат. Еве само да се надоврзам на ова. Значи, оваа влада цело време промовираше странски инвестиции. Во 10 години не успеа домашниот пазар да го поврза со странските инвеститори. Вие имате трговски биланс од прилика 30 на милиони годишно. Тоа е смешно. Тоа е смешно. Значи во 10 години, ако владата имаше навистина план да ние бидеме оаза за земја кај што странските инвеститори ќе уживаат, можеше да развие политика кај што во исто време ќе ги субвенционираше домашните компании за да бидат пандан и да ги бидат услуга на странските компании. И ти со истите средства, со истите можни субвенции, не преюдицирам дали тоа ќе беа и какви суми ќе беа, туку е политика да креираш, ти ќе генерираш нови работни места, нови компании, затоа што мора да одговорат на потребите на странските директни инвеститори. Вие сега имате една компанија која што 98% увезува, 100% извезува. И што сте направиле? Да. Само сте дошле, сте платили на луѓето по 9000 денари за да кажете дека имате социјален мир во Кавадарци, него имате уште еден еклатантен пример за допуна. Во последните 10 години бевме сведоци на еден многу голем проект, компјутер за секое дете. Значи, компјутерите беа купени од Кина. Големи пари се дадаа за тие компјутери. Големи тендери. Ако не се лажам, беа некаде околу 5-60-70 милиони евра. Значи, не навлегувам сега во тоа зошто, како, во политиката образовна на оваа влада, нели темата е буџетот и економија. Меѓутоа, јас велам вака, тие 70 милиони евра потрошени за компјутери од Кина, да беа инвестирани во една зелена полјана, која не можеше да биде бунарџик, и да се кажеше на целата македонска IT индустрија, на сите македонци, македонски граѓани, кои работат своји фирми, во IT индустрија, кои се сега исто така, нели, аутсорс на поголеми компании, да им се дадеа преку субвенции, па дури да им се изградеа хали, како што им се градат на овие сега што доаѓаат во Бунарџик, и да им речеа, ај сега произведете ги компјутерите овде, заради тоа што нема проблем да се произведе компјутер денеска во Македонија. Мислам, никаде во светот нема проблем. Кога во Тајланд произведуваат компјутери и во Виетнам и Камбоџа, тогаш сигурно и во Македонија може да се произведуваат компјутери. Ние не само што компјутер за секој дете ќе обезбедевме со компјутер произведен во Македонија, туку веројатно Македонија ќе станеше извозник на компјутери во регионот. Значи, никој не сака, тоа е промената на мајндсетот за која збориме. Значи, а со тоа што добиваме? Сега да го направиме разговорот компатибилен со буџетот. Со тоа добивате даночни обврзници, IT компании кои ќе прават поголем промет, кои ќе прават поголем профит и ќе плаќаат поголем данок. И ќе го полнат буџетот, тоест ќе го развијат буџетот. Да, и придонесите ќе се зголемат. И денеска немаше да дискутираме дека Македонија ќе се задолжи 305 милиони евра за да го направи буџетот 3,3 милиарди. За тоа како ќе се финансира буџетот разговараме по рекламите. Останете со нас. Што би направиле вие со 300 милиони евра? Со 300 милиони евра, многу пари тоа. Па не знам, сега има многу работи да се прави со 300 милиони евра. Како изгледа тие?
Со Рамстор клуб картичката цените магично паѓаат. Купете шарпланински природен јогурт 1 литар за 45 денари и добите 15 поени. Суташ млеко 3,2% масленост 1 литар за 45 денари и добите 10 поени на вашата Рамстор картичка. И уште многу други промоции во нашите маркети. Рамстор. Доби повеќе, живеј подобро. Ова лето, купи 2 аргета паштети и играј за 30 викенди на Беровско езеро, 30 велосипеди, 30 семени шатори и уште 910 супер награди. На СМС прати го бројот на фискалната сметка, часот и минутите на купување на телефонскиот број 14741. 1000-летни авантури со Аргета. Аргета, добрата страна на левот. Специјална понуда 59 евра по лице за 2 ноќевања на база полупансион. Појадок шведска маса, вечера избор по желба од мени. Вклучено користење на базените, спа и фитнес центарот. Хотел Тино, Свети Стефан. Прилепска газоза. Освежува и зближува. Работите не се секогаш такви какви што ги гледаме. Во текот на работниот век се среќаваме со различни непријатни ситуации. Некои од нас како вработени, други како работодавачи. Секоја од страните смета дека има право. Влегуваме во работен спор со или без причина. Без оглед на која страна сте, изберете арбитер за мирно решавање индивидуален спор од работниот однос. Искористете го поефикасниот и поевтин пат. Проект за унапредување на социјалниот диалог. Кампања за подигнување на свесноста за мирно решавање на работните спорови. Добро дојдовте назад со 24 анализа. Разговараме на тема предлог буџет за 2017 година. Мој гости Лјупчо Зиков од Капитал и Фатмир Битики, извршен директор на Комората на Северозападна Македонија. Господин Битики, проблем е и тоа како ќе се финансира буџетот. Имавме едно задолжување со еврообврзница, сега владата најавува ново задолжување повторно со еврообврзница. Тоа значи зголемување на долгот, затоа што имаме поголем буџет. Ова веројатно ќе значи повторно удари за вас како бизнисмени. Значи, ние да не кобиме. Ама некако испаѓа дека секогаш кога ќе кажеме, па после 2 месеци испаѓа така. Кажавме пред некој време на министерот, на новиот министер за финансии, дека ние поддржуваме еврообврзницата и новото задолжување, затоа што сметаме дека тоа не е крај, дека ќе имаме ново задолжување, затоа што ние никогаш искрено не сме зборувале во држава и ние искрено никогаш не ни знаеме колку се нашите како држава обврски. И наспрема странските кредитори, ама и наспрема домашните стопанственици. И во таква ситуација илузорно е да зборуваш дека не треба или треба. Најверојатно на Македонија и треба таква голема финансиска инекција, што и оваа еврозадолженица, колкава и да е, нема да е доволна, затоа што не е отворена пандорината кутија. Еднаш кога ќе се отвори, тогаш ќе видиме се што има, колку точно треба и сега само можеме да предпоставуваме дека дали е ова доволно, дали нема доволно. И бидејќи имаме еден буџет пред себе во кој што ние секако планиран дефицит имаме отприлика 300 и нешто милиони и гледаме дека владата вика дека мораме да имаме една еврообврзница отприлика толку, дека тоа е само за да се задоволи сегашнава, да кажеме, потреба, ама гледајќи како настапува сегашна владина гарнитура во која што секоја година имаш најмалку 2 ребаланси и после секој ребаланс завршуваш на нова еврообврзница, веројатно тоа е тоа што треба да го очекуваме. За жал, или за жал на владата, за среќа на стопанството, тоа е дека овие сами си признаваат дека економијата не оди како што треба
и затоа се задолжуваат. И ние велиме исто дека не ни оди и затоа велиме дека треба реструктурирање на политиките, на развојните политики. И затоа што и сегашните проекции за буџетот во 2017 и тоа што го имавме во 2016 укажува дека ние имаме намалени приходи од стопанствениците затоа што они немаат више кондиција стопанствениците да одржуваат економијата, тоест да ги зголемуваат деношните приходи како што владата очекува. А тоа е затоа што немаат едноставно можност до нови финансиски извори. Вие имате веројатно Македонија е една од ретките земји во регионот во кој што најдобар сектор ви е финансискиот сектор. Вие имате банки полни пари кои што едноставно се вадат на тоа дека нема здрави и нема добри проекти и затоа не пласираат кредити, ама ја велам дека во една политика на владата во која што они цело време се задолжуваат, банките не ни се заинтересирани да финансираат во стопанството, кога имаат еден сигурен стопанственик, а тоа е владата. Дека на 18 ако имаш рок за отплата, дека на 18 ќе ги добиеш, без разлика на која камата. И гледаме дека више не е битно каматата која ја плаќаат, битно е дали има средства за враќање и затоа сметам дека ние во следната година за очекување дека ќе имаме ново задолжување. Ја не знам колку е возможно оваа година да имаме ново задолжување со ситуација во која што имаме техничка влада па изборен процес, но не би се изненадил дури оваа година да ја завршиме со еден вид на исто задолжување како што го имавме пред одредено време. И видите сега Зиков ова станува нормално. Банките си даваат, ние се задолжуваме, ќе отиде пензионерот да види дали има пензија, па јас ќе му кажам немаш пензија, почекај утре ќе се задолжат, ќе добиеш пензија и тоа некако се станува нормално и едноставно ти доаѓа да кажеш па добро, вака јас знам веројатно да владеам и да располагам со буџет. Сите ми даваат пари, јас се задолжувам, не ги враќам јас парите, ги враќа Зиков, Мишко, Битики, нивните деца, нивните внуци. Тоа е заради ситната душа, тесната душа на политичките елити во Македонија. Постојат три типа на решавање на финансиски проблеми на една држава или она како што велиме, ајде да не се задолжуваме. Значи, меѓутоа за тоа треба храбри премиери, потребни се храбри министри, храбри влади, храбри политичари, храбра опозиција и така натаму. Значи, потребна е Черчил во политиката во Македонија или Тачер у поново време, ако сакаме. Што сакам да кажам? Значи, прв начин како се решава финансиски проблем и најлесен начин како тоа се прави е овој што го прави Македонија. Македонија не прави ништо тешко. Секоја пензионерка баба што прима субвенција од државата може да води ваква финансиска политика и фискална политика и монетарна политика. Стегнете се, завртете се, пари, нема пари, тоа што има во буџетот преку трошоци ќе го празниме и тоа е тоа. Стопанството не го прашуваме, нужно зло е. Значи, и се задолжуваме. Најголем гарантор во светот е секогаш државата. Владата е најдобар гарантор, најстабилен е. Држава не пропаѓа, така викаат. Еден наш бивши политичар велеше држава од економија не пропаѓа. Од економија не се пропаѓа, од политика се пропаѓа. Значи, тоа е прво. Под број 2, сега одиме на двата тешки, потешки политички механизми. Број 2, економистите велат интерна девалвација. Интерна девалвација значи сега го гледаме буџетот, ги гледаме овие расходи од 2 нешто што ги гледавме како фиксни и велиме сега овие расходи ќе ги намалуваме. Намалуваме социјални трансфери, намалуваме пензии, намалуваме плати на јавна администрација, намалуваме број на јавна администрација и така натаму. Тоа горе во Србија го почна да го прави Вучич, имаше политички проблеми, направи предвремени избори, доби нов мандат сега и мислам дека ќе продолжи да го прави во тој правец на таа политика. Тоа е непопуларна политика бидејќи ве руши. Меѓутоа, во еден момент таа станува мора да се направи. Значи, јас прогнозирам
дека Македонија многу брзо ќе дојде во времето кога ќе тропне на вратите на Меѓународниот монетарен фонд во Вашингтон. За да склучи аранжман. Ќе служи стендбај аранжман, се знае тој аранжман каков е. Тоа значи еве ви пари, ама ќе правите интерна девалвација. Интерна девалвација е ова. И тоа е таа реформа на буџетот за која Македонија неминовно мора да дојде до неа. И третиот момент што исто така мислам дека ќе кориме кон тоа, гледајќи, правејќи компаративна анализа во регионот и во Источна Европа, а тоа е зголемувањето на најиздашниот данок, а тоа е ДДВ. Значи Македонија има реално најнизок данок, еден од најниските даноци во Европа, ДДВ, а имате држави кои има, нашиот е 18%, а имате држави кои имаат по 23, 24, 25, мислам дека Унгарија има 26% ДДВ за одредени сегменти. Исто така и тоа е непопуларна мерка. Јас знам некои неофицијални информации, имаше пред година и пол две дека почнала расправа некоја за можно зголемување на стапките на ДДВ. Што значи тоа? И во вториот, и во третиот, и во вториот случај, во првиот малку индиректно, во третиот и во вториот случај што ги набројав, кај ДДВ зголемување на стапката и кај интерната девалвација, најдиректно граѓаните ќе го трпат тој терет. Кај задолжувањето индиректно на среден и на долг рок идните генерации тоа ќе го плаќаат. Значи во секој случај во кафана, во ресторан нема неплатен ручек. Значи на крај еден мора да плати. Некој ќе избега, некој ќе си оди, некој ќе замине од овој свет, меѓутоа генерациите што ќе останат, тој што ќе остане последен внатре, ако пред сопственикот ако треба и келнерот ќе плати, мора да се плати сметка да се затвори. Така да овие три работи нема бегање. Нашите влади во овие 25 години, посебно во последниве 15 на 20 години, значи го користат овој прв начин, најлесно име, државата гарантира, тие после мене потоп политика, одат на комерцијални пазари, гледат грантови да земат онака, ние да ми простите, просиме грантови кога одиме по свет, ние не, затоа велат вие немате проекти за фондовите што ги дава Европска унија. Заради тоа што ние одиме онака лесни пари да земеме. Значи ние сме такви некако малку и по менталитет, некако брзо заработувачка, брзо, неизработено, траљаво, значи во тој дел и заради тоа и лесно се задолжуваме. Значи во работа. Меѓутоа, кога ќе дојдете во ситуација да треба на вистина да ги погледнете во очи дека овде на вистина буџетот е проблематичен, тогаш ќе се соочиме ние со жестокоста на мерките на меѓународниот финансиски пазар, према кој стремиме секој ден, а тоа значи дека ќе мора да правиме интерна девалвација, реформа на буџетот реална. Тогаш ќе треба овие 2,7 милиарди што се фиксни трошкови преку буџетот да ги направиме можеби 2, како Грција што прави. Прашајте ги грците, просечните грци денеска како живеат во тоа како троп на земја. Така да тоа се, ако вака продолжи работата, ова се патиштата во следните 3-4 години што иследуваат на Македонија. Значи не е ова дали нам ни е мерак ова да го збориме вака сега во предвечерието на изборите, не е ова каприц, не е ова незнаење, ова напротив знаење, покажуваме вечерва и јас и колегата во тој дел и добри сугестии за идните влади. Затоа и на почетокот реков, буџетот не сме да биде дневно политичка расправа. Јас сметам дека Социјалдемократскиот сојуз, например, има златна шанса, наместо да се опираме само, нека си го прават они тоа, нека се опираат на тоа дали треба буџет или треба времено финансирање. Тоа е помалата тема е таа. Него сега имаат шанса да кажат пред македонската јавност, сега пред 11 декември, бидејќи се поклопува периодот со периодот на носење на буџетот, имаат шанса да кажат каков буџет тие сметаат дека треба да направат, нели во Македонија. Па дури да предложат алтернативен буџет, ако тој нема да има правна валидност, нели во тој дел, меѓутоа да речат како би требало да изгледа. Вака треба да изгледа буџетот. Значи во тој дел, како што гледам дека срамежливо и почнаа да кажуваат мерки за тоа, значи делот на помош на приватното стопанство, на земјоделците, на такви работи. Значи тука ќе треба да се малце посериозен, подлабок пристап да се направи во делот на буџетот. Ви благодарам што бевте гости во 24 анализи. Благодарам. Вам почитувани ви благодарам што бевте со нас. Следува дневникот. Довидување.